Како сте, мајнкрафтери? Добре дојдовте во моето ново видео. Денес ќе снимаме како да внесите текстур пек во вашиот Мајнкрафт. Значи, во Minecraft Pocket Edition. И сега да започнеме со туторијалот. Значи, одите во Play Store и пишите Texture Packs for Minecraft Pocket Edition. И треба ова да го најдите. Texture Pack for Minecraft PE од Proton G, значи PEGI 3 да пише долу. Proton G. Proton G. И вака да имаат слика. Е, сега јас еве ќе одам во Texture Packs. И сега ќе ви кажам Helpов. Тој е многу важен. Добро, ова прво не е важно нешто, но како да ги активирате Texture Packoите, значи, одите во Minecraft, Options и Texture Pack Manage. И сега, ако земите 16 пута 16 Texture Pack, нормално ќе си оди вчитувањето на светот, ако земите 32 пута 32, ќе оди бавно, значи, вчитувањето на светот, ако земите 64 пута 64, ќе е премногу бавно вчитувањето на светот. Значи, јас ви препорачувам 32 пута 32 Texture Pack, ама ако имате добар телефон, можете и 4 пута 64. И сега, само да го ставам долу фейскемот, да гледате подобро. Еве, ова е 16 пута 16 Texture Pack. Имате овде разни Texture Packoи. Како што гледате, Pokemon Craft, разно разни. Имат овде доста Texture Packoи и ова што се плаќа, Texture Packов го имат. За 32 пута 32. Првиот Texture Pack јас го имам. Faithful, тој е познатиот Texture Pack. И така натаму. Овде има најмалку Texture Packoи. О, и всушност овде има најмалку. Овде имате Flows HD, Soartex, Simply Sharp, Pure BDCraft, ова го користат Марко и Bloodmaster. И ово Rustic, немам појма. Шејдери можете да внесите во Мајнкрафт. И сега да ви кажам како. Еве, пример, сега ќе земеме некој Texture Pack. Еве, пример, Pure BDCraft. Ќе го земеме за пример. Ќе го инсталираме. И ќе ни се пушти некое видео. Ама ние кога ќе имаме право на скип, ќе го скипниме, зашто немат потреба од скип видео. И сега чекаме да се, прво се спуштат, па после се процесират Texture Packот. И ќе ви праша дали ќе пушта и да пуштите Мајнкрафт. Сега можам горе да го ставам фейскемот. И сега одите во Options, овдека вака, значи, Texture Packs, вака во овај ред, Manage, одите. И сега го ставате Texture Packов. И сега да видиме како изгледа Мајнкрафт. Да има некој креативен свет, ево овај. И еве го. Мене заш ми е подобар телефонов, па затоа брзо ми го вчита. Еве го текстур пекот. Еве како изгледаат блоковите. Нешто ми се исклучи, ама не е битно, може и вас нема ми се исклучи. Така да, тоа беше тоа за ова видео. Ако ви се допадна, ставете лајк, шер и сабскрајб и тоа беше тоа. Се гледаме во следна епизода. Поздрав!